Za prv pat po 2012. godine vo Štip se kopa dva novi bunari za voda. Investicijata od 415 tiljadi denari treba da obezbedi 30 litri vo sekunda čista voda za pijenje. Smetam deka su izgradba na ovije dva bunari, dobivanje na nova litri vo sekunda voda od 30 litri vo sekunda, ќе немаме проблеми со водоснабдувањето на општина Штип. Изградата на овие два бунари, сметам дека ќе се завршат од 20 до 30 дена. Оваа потреба е наметната од елаборатите за влијанието врз животната средина кој предпријатието ги прави за обиколницата и пешачката патека кон Балканска. Елаборатите покажаа дека инфраструктурни објекти и бунари за вода не одат заедно. Кога зборуваме за обиколницата, тоа е крупен капитален проект кој што го реализираме и ќе продолжиме да го градиме. Наскоро ќе биде поставен и мостот и таму веројатно од елаборатот ќе произлезе дека треба да бидат затворени три од бунарите. Затоа овие два бунари сега се бушат за да можеме да ги компензираме оние недостатоци на вода кои што ќе се јават. Каков е ставот на општината кога во прашање е пешачката патека? Во делот на вториот инфраструктурен проект, тоа е патеката, веројатно ќе треба голем дел од бунарите или да се исклучат од употреба, или патеката да се затвори, но тоа ќе го покаже лаборатот многу скоро. И со извештајот од тој лаборат ќе одиме на советот на општина Штип да донесеме одлука дали ќе остане патеката или ќе останат бунарите. Верувам дека бунарите и водата за пиење се приоритет, бидејќи недостатоците на вода не смеат да се случат за граѓаните на општина Штип. Пешачката патека во делот на 8 ноември до населба Балканска, која е спорна, се изгради во време на претходната локална власт и истата е во должина од околу 4 километри.